има неколку прашања кои што синдикатот, самостојниот синдикат на клинички центар ги упатува до властите, особено кога се работи за градуално зголемување на платите во здравството или кога се во прашање оној најавен К15 за администрацијата во која што здравствените работници не влегуваат. Верувам дека господинот Горан Беговиќ, председател на самостојниот синдикат на клинички центар, го имаме на телефонска линија или на Zoom платформа. Велам добро утро уште еднаш. Добро утро, дали се слушаме сега? Сега ве слушам одлично, господине Беговиќ. Јас веќе начнав дел од прашањата за кои што се залага самиот синдикат и сакам уште на почеток да ве прашам во однос на оној ребаланс на буџетот со кој што се предвидени 4 милиони евра за исплата на К15 за административците, не влегуваат здравствените работници. Колку ова представува, всушност што представува ова за вас, ова одлука? Како знаете, значи во изборната програма и во изборните настапи, предизборните настапи, партијата на власт СДСМ вети 40% покачување на платите на здравствените работници и соработници во јавното здравство. И кандидатот за председател на партијата ДУИ вети 600 евра плата за медицинските сестри. Тоа е едно сериозно ветување кое привлече голем дел од нашето членство да гласа за овие две партии и имаше директно влијание мислам, на изборниот резултат. Така да, мислам дека нивна должност е да го оправдаат тоа ветување, за да утре, кога ќе излезат на избори, да нашите гласачи, нашето гласачко тело, има верба во тие ветувања. Синдикатот на клинички центар јасно стави до знаење дека во предизборните програми треба да го вклучат и здравството, односно вработените во здравството, и да знаат здравствените работници и соработници и другите вработени во здравството зашто и за кого гласаат, односно за која програма гласаат. Мислам и сигурен сум дека имаше директно влијание на изборниот резултат, ова нивно ветување. Така да синдикатот на клинички центар и вработените во здравство чекаат ова реализирање. Така да доколку они не го реализираат ова нивно ветување, тоа ќе значи една изборна манипулација или ќе значи дека недоволно ги согледале економските последици на пандемијата со COVID-19. А кога веќе ги стабилизирал дека самите избори беа во услови на прогласена пандемија, така да тоа не би било изговор дека пандемијата влијаела на овие сега, да кажам, ребаланси. Токму тоа ми беше прашањето. Бидејќи како синдикат мора да се стави во контекст и токму тоа економските последици од пандемијата врз гранка која што непрестано беше ангажирана за време на борбата со COVID-19 во самостојниот синдикат. Колку членови има? Нашиот синдикат има околу 4200 члена. 4200? Тоа што цел клинички центар е под наша репрезентативност. Тука би ги вклучил болниците во Куманово, Тетово, Кичево, Струга двете болници, Охрид двете болници, Прилеп. Така да нашата итната медицинска помош во Скопје цела наша, итната медицинска помош во Пекчево и Гевгелија, така да ние сме сериозен синдикат. Имаме големо влијание во здравството и мислам дека за цело време ги следиме актуелните политики и директните влијанија на нашите членови и на сите вработени во здравството. И се залагаме за нивни права за цело време. Господине Беговиќ, кога се во прашање токму тие 4000 и колку рековте плюс членови на самостојниот синдикат и ве прашав на почетокот за нив, за вас,
што е поважно, она краткорочно решение со К15, доделување К15 во кој што во моментов не влегувате, или тоа покачување на платите, пак ќе речем во услови, во година во која што економските последици можеби и допрва ќе се почувствуваат, но и во услови кога администрацијата која што е ангажира 27.000 членови кој што е во правосудните органи, вработени во министерства, општини, судови, обвинителства и слично, ќе го зема тој К15? Па, ние како синдикат првенствено се бориме да се покачи основната плата. И тоа е нашата цел. Значи, цело време нашата борба е основната плата да биде покачена. Додатоците на плата се нешто што го бараме, но тоа не е според во нашата агенда. Така да ова сега што го даваат како COVID-19 додаток на плата, кој е временски ограничен со 9 месеци, и кои се со пари од Светска банка, ние не го сметнаме за покачување на плата и не е покачување на плата. Плата да се покачува единствено со пари од буџет и согласно со колективен договор. Што се однесува до ова прашање за К15, лично како синдикат и лично јас како председател сме благодарни на синдикатот на УПОС, кој отвори една врата да можеме и ние другите синдикати, односно цела друга јавна администрација да го бара тоа К15 следување, регресијата, значи, и тоа е од една страна, значи нашата благодарност што таа врата е отворена, не е више само за приватниот сектор, но во исто време не може тоа да се однесува само на одредена категорија, односно на одреден синдикат и на нивните членови и нивните вработени кои ги застапуваат. Кога више отворено нешто за јавниот сектор, тоа мора да биде применето за сите што се вработени во јавниот сектор. Иначе тоа би било дискриминација и неправда. Да, тука зависи. И ние се залагаме за К15 да бидеме опфатени и ние и другите сите што се вработени во јавниот сектор. Да, тука зависи тоа потпишувањето на колективниот договор во кој што сте посебен синдикат, не сте опфатени со него, меѓутоа ги слушам и ги разбирам барањата кои што ги имате. Верувате ли дека со таков пристап, можеби, или пак кој би бил пристапот да оној одлив на медицински лица, доктори, лекари и медицински сестри кои што видовме дека се од особено значење при борбата со една ваква обемна пандемија би можеле да останат во државата или независно условите кои што се нудат надвор од Македонија се сепак многу подобри и нема доктор кој што би останал овде ако платата во условно речено Словенија, Германија му е 2 пати поголема. Ако го пратите нашиот синдикат, значи неговото делување, ние може да сме и на некој начин и досадни, сега едноставно кажано, но во секој случај нашиот приоритет е покачување на платите, затоа што тој е еден од трите столба, значи да се нашите вработени задоволни и да се вреднува нивниот труд соодветно на нивните работни места и нивното знаење и нивните работни задачи. Покрај другите 2 столба, тоа е нормално, али во секој случај не смееме овој столб да го занемариме, тоа е да вработениот во здравство се чувствува соодветно награден за тоа што го работи. Сигурно со овие плати и со секојдневно ние барања за некое покачување, ние не може да го задржиме одливот на докторите и медицинските сестри првенствено, посебно на младите кои се нашата перспектива. Во нив треба да се улага. Навредливо е да кажете дека докторите и медицинските сестри нема знаење, тоа е навредливо размислување за нас. Кој го вели тоа? Се едуцираме секојдневно, ние имаме постојана медицинска едукација
и соодветно на таа наша медицинска едукација ние треба да сме наградени. Нашиот доктор и нашата медицинска сестра во сите западноевропски земји, па и во Америка, се изузетно оценети и прифатени на тие работни места. Така да, доколку не ги платите соодветно, доколку не го почитувате нивното достоинство, не може да сметате дека тој одлив ќе го намалите или ќе ги вратите нив од западноевропските земји. Така да единствениот начин е да се почитува нивниот труд и да се почитува нивното достоинство. И нормално тоа што го ветиле во својата предизборна програма за утре кога ќе дојдат на избори, да нашето членство, односно вработените во јавното здравство, кои ги има околу 30.000, кои имаат големо влијание на јавното мислење, да ги придобиете утре кој ќе излезат на гласачките кутии. И јас ја разбирам борбата за поголема плата и секако тоа треба да биде достоинствена професија, платена нели со соодветни средства. Впрочем, во многу од професиите во Македонија би рекле дека не се доволно платени. Меѓутоа, наметнувате една дилема, господине Беговиќ, дека гласот се дава таму каде што се ветуваат парите. Затоа ве велам, јас ја разбирам борбата, ја разбирам потребата секако дека и мора да бидат лекарите платени, меѓутоа можеби не во еден таков контекст во кој што гласот на лекарот би зависел од ветувањето на една политичка партија за покачување на платите. Но не се за крај некаде би сакал да ве прашам, ако направите една анализа во изминатава година и пол, каде што многу од лекарите работеа по 2 смени, многу од нив беа во живото загрозувачки услови, работеа во услови во кои што безбедноста не може да им биде, природата на нештата е таква да не може да им биде постојано гарантирана. Како се справувавме организацијски со целата борба со COVID-19, особено пак што клинички центар беше своеведен, најде условно ќе речам, мини Вухан во Македонија? Прво, ако дозволите, би се надоврзал на ова што... Слободно. Во ова прашање го кажавте. Ние како синдикат се држиме да, во принципот, да делуваме синдикално. Сето друго што е во домена на некои политички делувања, ние како синдикат гледаме да не заземеме страна и да не се оптоваруваме со тие прашања. Има други кои би чинители кои би се занимавале со тоа и кои би реагирале на тоа. Секако имаме своje мислење, но секако во домена на нашето синдикално делување и нашиот начин е таков и нашиот пристап. Ова што се однесува до оптовареноста и до личната заштитна опрема, сигурно дека во изминатиот период имаше големи проблеми. Уште на почетокот се јави проблемот со недоволна и несоодветна лична заштитна опрема, која имаше директно влијание на бројот на наши заразени на вработени во здравството. Така да, по нашите податоци, ние имаме да секој четврти вработен во здравството бил во контакт со SARS-CoV-2 вирусот, односно бил со COVID-19 потенцијално болеста опфатен. Имаме голем број на болнички лекувања од овие пациенти, наши, вработени во здравството. Така да реагиравме на таа несоодветна и недоволна лична заштитна опрема. Беше голем револтот кај нашите вработени, кај нашите членови, но ние во интерес на функционирање на здравствениот систем и негова одржливост и во интерес на тоа да граѓаните не трпат од некои проблеми внатре во кај здравствените работници во здравствениот систем, реагиравме таму кај што треба да реагираме институционално. Дониравме во визир средства, дониравме во маски, дониравме во тој фонд што е
при Министерство за здравство со парични средства. Гледавме таа работа колку може да ја синхронизираме така да остане во здравствениот систем кај вработените, со цел да се заштитат граѓаните од потенцијално големите и непредвидливи последици по нив, доколку еден револт така изразен јавно би се случил со некој повик на синдикат. Знаеме дека имаше отсуство на скрининг тестирања кај вработените во здравство, беше зголемен обемот на работа, исполнетоста на болничките капацитети, здравствените работници беа под огромен притисок, имаше доволно човечки ресурси, но покрај сето тоа ние делувавме така да го смириме сето тоа, за да може да се одвива и да функционира здравствениот систем. При тоа, ако се сеќавате, бевме јавно навредени од председателот на Комисијата за заразни болести, дека несоодветно сме ракувале со личната заштитна опрема. Добро, други ве пофалија. Други ве пофалија. Сега може би се работи за изолирано мислење. Она што морам да го потенцирам е дека имавме огромна поддршка. Да, во принцип, она што го кажувате, сите партии нас не фалат во изминатиот период. И земаат некои политички поени со нас, но во основа што добивме ние, во основа пак се врата на паричните средства, добивме 2 пати награда од по 20%, и тоа исклучиво за COVID-19 центрите, што исто така допринесе до голем револт кај сите други, кои што исто така има контакт со болни заразени болни од COVID-19, на нив не им следуваше награда. Потоа административните службеници и во COVID центрите и тие не добија награда. И тука се створи револт. И ние тука пак моравме со една стратегија да го тоа сето минимизираме, тој револт. Така да мислам дека не само ние и други чинители успешно делуваме во тоа да тој револт кај здравствените работници и вработените во здравство не ескалира со некои несакани последици. Секако хероите, така наречени, од целата пандемија што добија тие 2 покачувања, не тие покачувања, него еднократни награди од по 20%, и осим фалби на зборови од сите партии ништо во пракса не добија со паричните средства. Сега вие инсистирате дека не се само паричните средства, се слагам, кажувам личната заштитна опрема, затаи комплетно, беа луѓето изложени, не верувам, тоа е пандемија која прв пат се јави во светот, така да и другите системи, ние имавме контакти и со европските синдикати, и со сите го имаат тој проблем. Но во секој очекуваме адекватна награда. Сигурно надлежните институции ќе извлечат поуки и ние како синдикат како утре на ваква непогода, ваква штетност би требало да биде изложено нашето здравство и еластичноста, односно држливоста на нашиот здравствен систем. Доктор Беговиќ, ви благодарам на одвоеното време и ви благодарам на разговорот. Се надевам дека ќе најдете на слух таму каде што се обраќате, дека ќе најдете заеднички јазик, ќе имаме прилика повторно да разговараме во утрински брифинг. Благодарам и на вас, чест ми беше што гостував во вашата емисија. Благодарност.